Zdravo, ja sam učiteljka Jovanka od Detskata gradinka Pavlina Veljanova od Kočan. Ovde sam so vas da vi raskažem jedna mnogo interesna prikazna. Se nadevam da ki vi se dopadne. Ki vi raskažem za Koni i Viridenskoto zajače. Едно утро, Кони, незиното братче Јако, незиниот татко, се упатија во дворот да си игра. Додека си играа Кони и врати, татко изабележа едно великденско зајаче и викна по Кони. Кони, гледај таму, гледај во грамушката, има великденско зајаче. Кони повеќе не размислуваше на ништо друго, само на великденското зајаче. И таа почна брзо да трча по него. Но зајачето беше по-брзо и од неа. И побегна и се скри некаде по грамушката. Кони остана натажено и извика гласно. Хуф, штета, не може да го фатам. Не биди тажна, рече татко ми. Па зајачето сигурно појде да бара место каде да ги сокрие своите великденски јајца. Утре дента, Кони, татко и брати се упатија во градината да собираат гранки. Татко и ги сечеше непотребните гранки, а таа ги собираше на едно место. Но поубавите гранки, Кони си ги зеде за себе. Ке си ги однесе дома и ке си направи великденско дрвце. Деца, така и направи. Ги однесе гранките дома, ги стави во една сина вазна и направи прекрасно дрвце. Но вака дрвцето не е великденско. Требаше да го декорира. Кони и брати отидоа во кујната. Ги зеде јајцата, и мораше да ги испразни за да бидат празни. Направи дупче од долната, дупче од горната страна и со силно дување ја извади целата течност од јајцата. Кога би јајцата веќе беа празни, таа и брати веднаш почнаа да ги декорираат со најразлични бои. Ги шараа, ги боеа, ги цртаа, направија многу интересни јајца. Кога беа готови, Кони јајцата ги закачи на великденското дрвце. Е сега, дрвцето е навистина великденско и е многу убаво. Извика Кони и срекно се насмевна. Деца, Кони и незината мајка секоја година си прават лична градина. Градина и тоа да декорираат да биде великденска градина. Оваа година, Кони, градината ќе ја правиме на памук, рече мајка ѝ. И како, мамо, на памук? Па градината не може да расне семето во памук. Тоа расте во земјата, не Кони. Може да и изникне и на памук. Ајде ќе пробаме. Така и направија. Ставија еден памук на чинија, го полеа со вода, го истурија семето од пченица и го оставија. Наредното утро, кога се разбуди Кони, се упати веднаш кај низината великденска градина. Но на памукот немаше ништо. Таа се накажи. Па овде нема ништо, извика. Не види тажна, Кони. Памукот, наводи го ти само и чекај неколку дена. Наредното утро, пак едно стануване, Кони се упати да види докаде е незината великденска градина. И, деца, навистина, можете да погледнете овде, дека има мали зелени ливчиња. И, навистина, никнала пченицата. И веќе третиот ден, градината великденска беше сосема зелена. Кога беше вака веќе подготвена, таа и брати ја доукрасија за да биде и да личи на великденска градина. Јајцата ги шараа, ги боеа и од едно јајце Кони направи
Кукичка. Со фломастер му нацрта правоаголни прозори, нацрта врата, од хартија во боја, како триаголник направи кров со црвена боја, од сива боја направија оджак, а на оджакот деца ставија памук да изгледа дека има чад. Утре дента пред Великден сите се упатија во градината за да ја доисчистат. На помош и дојдоа и нејзините другари. На пат кон дома, додека се враќаа, забележаа нешто чудно. Еден голем чад. Кога се доближија, имаше многу голем оган. Кони почна да вика исплашено. Но наеднаш, додека го виде зајачето, нејзиното великденско зајаче, таа се исплаши и почна да плаче. Сите беа исплашени. Почна да вика: "Помош, помош, помогнете ми!" Во меѓувреме, татко и ко беше повикал, чичкото пожарникар. Тој дојде деца веднаш, го спаси зајачето. Тоа истрча толку брзо, што веќе не се ни гледаше во далечината. Се сокри сигурно во некоја грмушка. Кони беше многу срекна. Ура! Се спаси нашето великденско зајаче. А чичкото пожарникар остана деца да го изгасне пожарот. Се упатија сите кон дома. Кони беше многу изморена. Се изми и веднаш легна да спие. Толку цврсто заспа, што дури го сонуваше великденското зајаче, како ги крие великденските јајца. Утре дента, кога се разбудија, Кони и брати се упатија во дворот. Таму имаше полно сокриени великденски јајца, но имаше многу и великденски чоколадни јајца. Тие ги собираа во кошници, за великденски кошници, на секаден из дворот. Кони дури си најде и едно великденско зајаче од чоколадодеца. Од таму се упатија кај кукичката на вратчето. Таму исто така имаше многу полно великденски чоколадни јајца. И Јаков срекно извика, и Кони срекно извика, па ова сигурно се јајцата ги оставило великденското зајаче, за да ни се заблагодари за тоа што му го спасивме животот. Потоа се вратија дома. Седнаа сите на богатата великденска трпеза. И така, деца, срекни сите и задоволни, си го дочекаа празникот Великден. Ете, деца, приказната е толку. Но ние не завршуваме тука. Јас имам неколку задачи за вас. Се надевам дека ќе ви се допаднат и дека нема да ви бидат тешки. Не мора да ги направите сите одеднаш, но можете да се потрудите заедно со вашите родители. Еве една од нив. Се надевам дека приказната ви се допадна и ја запамтивте и ќе можете да ја раскажете на вашите родители. Додека раскажувате на лист од хартија со боички и фломастери, ќе ги нацртате овие смајлиња во моментот кога Кони како се чувствувала. Кога била тажна, кога била лута, кога била сплашена, кога била срекна. Се надевам дека ќе ви се допадне оваа задача. Еве уште една. Доколку сакате да си направите великденско дрвце, како што си направи Кони, можете тоа да го направите и вие во вашите домови. За тоа ви е потребно хартија во боја, картон, лепило, ножици, волница или јаже и гранки од дрво. Ке ги замолите вашите родители да ви сечат форма на јајце и со тој картон ќе ви биде како шаблон, ќе изцртате за едно јајце ви се потребни 8 вакви форми. Кога ќе ги сечете формите, доколку не можете сами, ќе побарате помош од вашите родители или имате, ако имате брач или сестричка поголеми од вас, ќе ги сечете вака јајцата и ќе ги превиткате на половина.
Еве како во овие случаи. Едната половина ја мачкате со лепак, ја лепите со другата половина од другата форма. И така се до последното, до осмото јајце исечено. На средината ќе залепете кога ќе биде готово, ќе залепете една врвца, ќе ги споите двете страни и веќе вие имате тродимензионално, како во овој случај, овде, тродимензионално великденско јајце. Или пак, како овие. За нив ви е потребно исто шаблонот од картон, бела хартија и вие сами ќе можете да си ги украсите и да си ги декорирате јајцата. Потоа ќе ги закачите на гранка, како во овој случај ќе добиете великденско дравце. Е сега имам уште една задача, да не го заборавиме и великденското зајаче. Можете и него да си го направите во домашни услови. За тоа ви е потребно картон од тоалетната хартија и фломастери. И малку лепак. Ке ги замолите, доколку не можете вие да ги сечете, ножињата и ушињата, исто така да ви помогнат вашите родители. Ке ги залепите ножињата и ушињата и само со фломастер ке го нацртате ликот на зајачето. Ке му нацртате уста, мустаки, носе и очи. И зајачињата се готови. Се надевам, деца, дека ви се допадна и задачите, ви се допадна и приказната, но за сега останете дома и слушајте ги препораките од вашите родители. Од мене толку, се надевам дека ќе се видиме повторно со некоја друга активност. Драги деца, ви благодарам на вниманието и довидување. Ве сакам сите. Чао!